Јавното обвинителство ќе го проверува мобилниот телефон на инспекторот од град Скопје кој ги направи фотографиите и видеото од вонредната контрола во екоклуб. За градоначалникот Шилегов овој потек е непотребен. Тврди дека доказите и се познати на надлежната обвинителка, уште кога била поднесена пријавата лани на 13 декември. При самата пријава на надлежната обвинителка и се покажани видеоснимките и фотографиите кои што ги поседува градот и градскиот инспекторат. Обвинителката повикала полиција и после саат време излезени се на лице место заедно со градскиот инспектор. Направен е увид, бил присутен и советникот кој што исто така сведок на снимањето, односно на настанот. Освен за обвинителството кое ја води истрагата, Шилегов состри критики кон Државниот инспекторат за екологија. Се сомнева дека вонредната контрола на градот била приметена од чуварските служби на фирмата, па затоа кога пристигнале државните инспектори на терен, наместо хаос и безредие, утврдиле дека фирмата работи согласно законите. За мене како човек, меѓутоа и како прв човек на градот во кој што се случува ваков скандал, е целосно неприфатливо однесувањето на двете одговорни институции. Веројатно на 11 се чисти се. И баш на 12 прават вонреден надзор на кој што му издаваат документ дека се било во ред. И сега градот треба да искоче виновен за тоа што пријавил. Владеачката партија ја обвини ВМРО ДПМН дека стои за скандалот со екоклуб и укажа на сериозни индиции за бизнес криминал со отпад.